Велешката полиција приведе две лица кои се сомничат за извршување на убиство и помагање при извршување на убиството во месец април годинава. Се работи за двајца сопружници од селото Горно Оризари, каде вчера велешката полиција изврши претрес. По низа превземени оперативно-тактички мерки и истражни дејствија во врска со пронајден машки леш со прострелна рана во пределот на главата, кој беше пронајден на 11 април годинава. Во текот на вчерашниот ден, односно на 17 ноември, по претходно обезбедена наредба од надлежен суд, извршен е претрес во дом на три лица во село Горно Оризари и при тоа лишени се од слобода повеќе лица, меѓу кои и сега пријавените. При тоа констатирано е дека на 24 март годинава, во вечерните часови, прво пријавениот во близина на бензинската пумпа на Мак Петрол, лоцирана на излез од градот, кај место викано Штипско џаде, во непосредна близина на разрушена куќа, со пиштол калибар 7,65 милиметри, со еден истрел во пределот на главата го застрелал лицето Бајрам И на возраст од 33 години, од село Горно Оризари, пошто веднаш го напуштил лице местото. Инаку второ пријавеното лице е сопруга на прво пријавениот и таа е пријавена за кривично дело помагање во извршување кривично дело, односно истата знаела за извршеното убиство, но му помагала на сопругот да не биде откриен. Според информациите кои можеше да ги даде Стојковска, осомничениот немал дозвола за користење на оружјето, по кое полицијата сѐ уште трага. Мотивот пак ќе се открива во понатамошниот дел од истрагата. Инаку, двајцата осомничени се познати како уживатели на наркотични средства, а прво пријавениот е претходно пријавуван за имотни деликти.